Ова е еден прекрасен парк кој го пуштаме денеска во употреба, кој е ставен на располагање на граѓаните на општина Карпош, а пред се на граѓаните од местните заедници Пецо Божиновски Кочо и Кузма Јосифовски Питу, а за волја на вистината доаѓаат граѓани од цел Карпош. Особено ни е драго што ова стана место каде што навечер може да се дружат нашите најмлади жители, тоа представува најголема радост за нив. Ова е една заедничка инвестиција заедно со градот Скопје. Градот Скопје учествуваше со хортикултурно уредување, меѓутоа најголемиот дел од инвестицијата е на општина Карпош и се доби едно навистина прекрасно и убаво каче на кај што може да младите луѓе па и повозрастните во текот на денот, а особено во текот на вечерните часови да се дружат, да се забавуваат и да уживаат во меѓусебното дружење.